а денес растат платите на работниците 9, 10% на годишно ниво. Мисика вика дека платите растеле на годишно ниво за 9, 10, 11, 15, 16, 100, 700, 4000%. Денес Евростат вика втората најниска плата во регионот, лош квалитет на живот и ниска куповна моќ. Евростат. Евростат вика Македонија има втора најниска плата во регионот, лош квалитет на живот и ниска куповна моќ. Значи, господине Мицковски, кога лажеш, не мораш да лажеш за вакви работи кои што се очигледни. Можеш да излажеш, на пример, дека не си ти по ракијата. Можеш да излажеш, на пример, дека многу работиш. Можеш да излажеш дека надвор е ден, а сите знаеме дека е ноќ. Меѓутоа, не можеш да излажеш за податоци кои што емпириски се докажуваат од страна на институции, меѓународни, но и домашни. Не можеш да го излажеш работникот кој што знае дека лани со таа плата купувал 10% повеќе кашкавал, сега купува 10, 12, 15% помалку. Џабе се дереш, те молам, не лажи за вакви работи.